Она кое што е актуелно деновиве е иницијативниот одбор и секако иницијативата за свикување на предвремен конгрес на опозицијската ВМРО ДПМН и на промената на раководството. Очекувате ли дека наскоро ќе се случи тоа и каков е фидбекот од делегатите кои што сепак се залагаат за тоа? Да, благодарам на поканата. Веќе е соопштено дека неспорно е дека на 28 март вонреден конгрес ќе има. Мноштво од делегати кои што беа во Валандово на претходниот конгрес, тие се истите, се уште легитимни делегати, го делат мислењето со иницијативниот одбор и повеќе од две третини веќе ја имаме поддршката, на 28 март ќе има вонреден конгрес. И предпоставуваме дека се ќе се заврши во најдобар ред. Во последните изјави кои што доаѓа од ВМРО ДПМН и од представници, веќе имаат и иницијатива на пратениците од пратеничката група на ВМРО ДПМН, каде што до јавноста доставија 39 подписи за поддршка на постојаното раководство и лидерот на партијата Мицковски. Како го коментирате тоа? Се што е легитимно во рамките на законските позитивни норми е легитимно право на секој еден да поддржи или да се спротивстави на политиките на Христијан Мицковски. Сметам дека конгресот на 28 март е сосема легитимен. Тоа што пратеничка група се подпишала, исто така е легитимно право. Но конгресот е највисокото тело во партијата и одлуките на конгресот донесени треба да се почитуваат. Дел од реакциите кои што стигна од ВМРО ДПМН и преку сообштенија и во изјавите кои што ги дава за медиумите беа во насока на тоа дека иницијативен одбор до сега се нема изјаснен тој околу многу други политички прашања, зошто одеднаш сега ваква иницијатива. Нивниве прашања беа во насока и кој е ставот на иницијативниот одбор за меѓународните договори, договор за добро соседство, исто така со Бугарија, со Грција, но и самиот референдум. Јас не би сакала да ги коментирам сега меѓународните договори и погубната политика која што се водеше досега. Единствено што можам лично да го изнесам мојот личен став е дека политиките на Христијан Мицковски се толку млаки и бледи да не личат на одлуки и на лидер на ВМРО ДПМН. По ниеден став нема јасно произнесување. Токму затоа и бараме одговорност, бараме отчет на лидерот на најмоќната политичка партија во Република Македонија да образложи пред делегатите, пред оние кои што го избра, кои што му ја дадоа довербата да ја води партијата, да ги образложи причините за неговото однесување и за поразите кои што ВМРО ДПМН ги има во период, во моменти кога СДС води погубна политика, иако сега во овој момент Мицковски на чело на ВМРО ДПМН не може да се спротивстави и да го порази СДС, на вистина не знам кој е мотивот и поривот на Христијан Мицковски се уште да седи на чело на ВМРО ДПМН. И сосема кратко ви, нека биде и последно прашање во исчекување или на предвремениот конгрес, какви активности можеме да очекуваме по престојниот период од иницијативниот одбор, затоа што во јавност се доја впечаток дека најголемите реакции кои што стигнуваат иницијативите стигнуваат преку соопштенија. Какви активности можеме да очекуваме од одборот во престојниот? Активностите ќе ги видите, не е многу долг период, наскоро веќе и започнавме со активности. Најважно од се е дека Христијан Мицковски ќе биде поканет на конгресот и еве јас дамски или женски како сакате, го повикувам машки Христијан Мицковски да излезе пред делегатите кои што му ја дадоа довербата да образложи кои се причините за оваквите негови млаки политики и неспротивставување на СДС. И да бидам појасна, значи не станува збор за напад на Мицковски, станува збор за спротивставување на политиките на СДС. Ако Мицковски не се спротивставува на политиките на СДС, имаме сомнеш дека нешто има сериозен проблем во ВМРО ДПМН и затоа треба да излезе машки пред делегатите да образложи зошто сето ова се случува во ВМРО ДПМН. Ако Мицковски беше избран на демократски начин, му ја дадовме довербата од ВМРО ДПМН да направи современа демократска, демохристијанска партија,
која што ќе биде респектирана и почитувана од меѓународниот фактор, за жал, за сега не испорача резултати и мислам дека е демократски и сосема легитимно и законски да се побара отчет. Не требаше дури ни да очекува ние да го повикаме да даде отчет, мислам дека ВМРО-ДПМН е и во изминатиот период и со Љупчо Ѓоргиевски и со Никола Груевски после секој избор имавме конгрес и имаше отчет за сработеното и за резултатите. Јас навистина ВМРО не го препознавам во светлата во кој што блештал. Значи тоа беше и сега е најмокната за жал во моментот опозицијска партија, најмокната партија, најбројната партија во Македонија. И ако ВМРО-ДПМН во овој момент не може да собере 200 наблюдувачи на изборите, навистина има сериозен проблем во лидерството на Кристијан Мицковски.